Специјалитети подготвени по рецептите на нашите баби, карактеристични за градот каде што се одржува манифестацијата. Етно вешта жена по седми пат се одржа во Кочани, односно во местноста кај Дабот во село Бели. Преку убаво подготвени трпези со традиционални јадења, жените ја покажаа својата хуманост и собраните средства во износ од 1500 евра ги донираа за доизградба на црквата во село Бели, на темелите на старата црква 200 години. Во овогодишната манифестација Етно вешта жена со свои трпези, со рецепти карактеристични за својот град се претставија учеснички од 18 градови од државата. Со помош на вештите жени и со одобрение на црковниот одбор при манастирот Свети Илија во селото Бели, организацијата помина успешно со настап на фолклорни друштва од Кочани. Етно вешта жена е во организација на Мултикултурното здружение на жени, а на присутните на настанот им беше поделен и ручек, и истиот беше отворен за посетители и верници. На градовите учесници им беа поделени лепчиња со паричка и во тој град каде што се падна паричката, другата година ќе се одржи манифестацијата. Беа доделени и благодарници за учество.